кралот на горите. За народот беше спас, за Аскерот страв и трепет. Војводата кој не одстапи и своите храброст, ум и сила ги жртвуваше за достоинството на мајка Македонија. Ова село е комитство. Комити имат, земјава е натопиле крв. Христо Узунов, јунакот кој вечно ќе остане во нашите спомени. На 8 септември.